Ке биде ли десетата последовна препорака за почеток на преговори со Унијата срекна за Македонија? Европската комисија препорача безусловен старт на преговори со земјава, но се зависи од одлуката на Европскиот совет. Појасни двоецот Хан Могерини во едно од своите последни официјални обраќања, презентирајќи го годишниот извештај за напредокот на земјите од Западен Балкан. On the basis of a strict and fair assessment, this year, for the second time, the Commission recommends opening of negotiations with Albania and with North Macedonia. This is a recommendation based on solid assessment, as you will be able to see from the reports. North Macedonia and Albania have done their part of the work, and now it is the European Union turn to fulfill its part. Now, obviously, after our recommendation, the ball is in the Council court. Еврокомесарот Хан пак, кој претходно извештајот го презентираше и пред Европскиот парламент, посочи дека и двете земји постигнале напредок во речиси сите сфери. За Македонија го истакна како што рече историскиот преспански договор, успешно спроведените председателски избори и напредокот во судството. Според него клучен критериум од кој ќе се води Европскиот совет околу доделувањето датум за преговори ќе биде напредокот во сферата на владењето на правото. North Macedonia has become a great example of reconciliation and good neighbor relations for the entire region. And once for a sudden, North Macedonia is now the only country in the region which doesn't have any bilateral conflict with its neighbors. And I think also this is something one should highlight. Regarding reform implementation, I would like to mention the strengthening of the independence of the judiciary, the establishment of the State Commission for Prevention of Corruption and the Public Administration Reform. Хан и Могерини својот мандат ќе го завршат на крајот на октомври, кога ќе биде избрано и новото раководство на Европската комисија. Новиот состав во моментов е предмет на длабока поделба меѓу најмокните европски лидери, од чиј избор ќе зависи и темпото со кое земјава ќе напредува во интегративниот процес.